Не можеш да го лажеш народот, прашувам луѓе што чистат под згради или не е битно, продавачи, колку ти е платата? Еве сега, еве, влегувам во КАМ и едно девојче вика, ќе го напуштам КАМ, овде треба да работам и две смени, и сабота, си најдов работа во една смена и повеќе платен. Ме лаже со некој ситниш. И као наводно КАМ ги плаќал малце подобро. Па ти, кога ќе одиш по овие бутици или продавници, тоа е све минимум, бе, човече. А да не зборам и некои газди дури ги терат нешто назад да му вратат негде и повеќето, можам да кажам слободно, не се ни обезбедени пензиско и здравствено осигурување. 5 години. Најголемите криминалци, политички или стопански, тие не се по затвори. Богатството не му е одземено. Значи, кога ќе дојдеш да ја менаџираш државата, треба да донесеш комплетно нови закони, ако ги има тие закони, треба да се спроведат. Значи, ти мораш да имаш закон, како што реков, потекло на имотот, да се конфискува све, ако е стекнато на криминален начин. Мора да провериш богатството на луѓето, се разбира, затоа викам закон. Да видиш како е стекнато. Ако некој е бизнисмен и да е милиардер во Македонија, ние такви сакаме, дај Боже да е и трилионер. Зошто? Затоа што тие вработуваат, такви луѓе се ретки, но кога ти го стекнуваш богатството преку позиција, да речеме како функционерите, јас што ги викам политичари криминалци, ти си најдолна класа на криминалец. Го сменаа законот, како што велам, од 10 години, од 1 до 10 беше за злосторничко здружување, го смена од 1 до 3 и нормално, знаеме сите, и имам повторено, дека делата му застареа на повеќето од нив и си ги задржаа милионите, милијардите. Значи, ние треба да промениме кривичниот законик, имаме многу закони што треба да промениме, кривичниот, да нема амнестија за овие политичари, криминалци, функционери, почнувајќи од советник до министер, каква амнестија, бре? Да не застаруваат нивните дела. Значи, тука ги сметам и јавни обвинители, и суди, и луѓе што работат во полиција. Ама нема застарување делата. Какви дела, бе? Да не зборувам, гледајте што ни се случува по нашите судови. Не знаеш кој судија повеќе корумпиран. Има и прекрасни суди, само тие си молчат од страв или не знам што не станат да се бунат како ние што зборуваме. Да кажат ова повеќе не може. Па сите заедно да се здружиме, да го искорениме криминалот во судството, јавното обвинителство, полицијата, во здравството, образованието. Абре, сегде криминал.